Во продолжение на кратко околу членот 3, значи, не бараме ништо повеќе од тоа сите лозари кои предале грозје да добијат соодветно субвенции. Ве разбирам дека сите се регистрирани во списокот на единствениот регистар на земјоделски стопанства. Меѓутоа, во текстот стои само земјоделско стопанство дека е носител на, дека може да користи финансиска поддршка. Да не се доведеме во законска пречка да индивидуалните земјоделци и земјоделците регистрирани како самостојна дејност земјоделство бидат во ситуација да бидат отстранети поради недореченост на членот. Ако вие гарантирате дека нема тоа да се случи, во ред. Меѓутоа, еве ќе ве држиме за збор ако не убедите дека е така. Тогаш нема потреба од амандман. Меѓутоа, јас искрено стравувам дека одредени категории на земјоделци може да се доведат баш поради недостаток на неколку збора во ситуација да не можат да добијат субвенции. Се надевам дека министерот ќе ни објасни оваа ситуација.